Професорите и учениците во Средното општинско училиште Љупчо Сантов повторно одиграа меѓусебен натпревар во кошарка, со што ги одмерија знаењата и силите и надвор од училниците. Училишната спортска сала беше претесна за да ги прими сите заинтересирани гледачи, кои освен за натпреварот и забавата, дојдоа да ја искажат и својата хуманост. Се работи за настан со хуманитарен карактер што веќе е традиционален, со оглед што во изминатите години се одржаа седум вакви натпревари. Тие вообичаено се случуваат во пресрет на новогодишните празници, а организатор е Училишната младинска организација Единство. На спортското дружење, освен кошарка, гледачите можеа да видат и други придружни содржини. Ревијалниот натпревар помеѓу учениците и професорите го организираме по осми пат. Овој пат наменета од средствата кои што ќе се соберат од картите ќе бидат наменени за Методија Митев, кој што има сериозни здравствени проблеми и кој навистина има потреба од средства кои што да се надеваме и ние дека ќе го покренат повторно на нозе. Ние сме екстра задоволни, картите се продадени сите, значи, сите картички кои што ги отштампавме се продадени и плюс на врата кои што дојдат секој, не сме ги вратиле, туку сме слободно се влезени по цена исто 30 денари. И така, освен тоа, освен што ќе биде од спортски карактер овој настан, исто така ќе имаме многу музички точки, ќе имаме наградна игра и тоа во главно. Според организаторите на ревијалниот натпревар, крајниот резултат од мечот и не бил најважен, но во осмата меѓусебна средба повеќе умешност на паркетот покажаа професорите. Инаку, парите што се собраа од продажбата на влезниците влегуваат во фондот за помош на нашиот сограѓанин Методи Митев, на кого му е потребно лекување во Кина.